Просторот наспроти поранешната зграда на Нова Македонија ќе стане големо градилиште. Неколку години низ институционалните лавиринти и државно земјиште може да стане приватно за багателна цена, на атрактивна локација, каде квадрат се продава и до 2000 евра. Министерството за финансии продало државно земјиште за 7 евра од квадрат во центарот на Скопје. Станува збор за четири парцели со вкупна површина од над 600 квадратни метри, според документите наменети за хотелски комплекс. Големиот градежен играч Фатмир Етеми го купил државното земјиште за 290.000 денари, откако на крајот на минатата година, на 29 декември 2021, Министерството за финансии донело решение за приватизација, покажуваат документите до кои дошла редакцијата на Само прашај од Агенцијата за катастар. По принципот купи една, стекни право на друга парцела, Етеми ги искористил поволностите кои што ги создадоа властите за легализација на дивоградби. Откако ја купил едната парцела во 2017 година, во истиот имотен лист имало и стара парцела со легализирана дивоградба. Во 2020-та, бизнисменот со поранешниот градоначалник на Центар Саша Богдановиќ потпишал договор за отуѓување на градежно земјиште во државна сопственост со непосредна спогодба со сопственици на објекти, за кои што има решение за легализација, а за што платил по 1 евро од квадрат за објекти со вкупна површина од 171 квадратен метар или нешто над 10.000 денари. Градежното земјиште е со намена за домување во станбени куќи. Ова било доволно за Министерството за финансии да даде дозвола за приватизација. Она што загрижува и создава сомнежи за постоење на корупција е фактот што државни земјишта се продаваат по многу ниски цени. Дали е нормално земјиште во центарот на Скопје да се продаде за 7 евра од квадрат? Од Министерството за финансии до сега не добивме одговор. За купување на државни парцели по ниска цена, стручната фела реагираше и претходно, посебно за случајот со висококатниците кај Холидеј Ин, каде инвеститорот ја купи државната парцела од 9000 квадратни метри за 2,9 милиони евра или 312 евра за квадратен метар.